Добар ден. Прв дневник на телевизија О2. Какви архитектонски интервенции треба да бидат приоритет во иднина со цел да се зачува духот на Охрид и Струга? Архитектите ги кажаа своите предлози. Охрид добива платформа за технички преглед на бродовите. Струга доби ново јавно предпријатие, паркови и зеленило. Работниците кои немаат 15 години стаж со најновиот владин проект имаат можност да го докупат истиот. Заврши 32-часовниот маратон во програмирање Кодфест. Првата награда ја освои тимот Тоге Пикру со нивната апликација која овозможува револуција во образованието. Успешно реализирана идеја за отпочнување на собствен бизнис преку мерката за самовработување. Вработените во македонските аеродроми ќе се здобијат со дополнителни знаења и вештини за справување со катастрофи. Во дневников избор на вестите од светот и спортот. Гледајте не! Архитектите ги кажаа своите решенија за зачувување на духот на Охрид и Струга. Струшките советници дадоа амин за формирање на јавно предпријатие за паркови и зеленило. Официјално Русија постави пловечка станица на Арктикот. Какви архитектонски интервенции треба да бидат приоритет во иднина со цел да се зачува духот на Охрид и Струга? Според архитектите во Струга, најнапред треба да се работи на реконструкција на мостовите на Дрим, паркинг просторите и постоечкиот театар. Во Охрид пак приоритетот се припишува на старата Охридска чаршија, која го има изгубено автентичниот сјај, слободните површини и не само во урбаната средина, туку во целиот регион со Охридското крајбрежје, вклучувајќи ги и руралните средини со тенденција за развој на екотуризмот. Охрид и Струга како стари градови се одличен пример за урбанистите и архитектите бидејќи во себе содржат традиција која низ годините се усовршувала и прилагодувала според потребите на нивните жители. Какви архитектонски интервенции треба да бидат приоритет во иднина со цел да се зачува духот на овие два музеи на отворено? Би требало да мостот еден што ни беше, па не е сега, што некако секој кој ќе идеше Струга ќе велеше кај Дрниот мост, што е во средина, то да се средит, паркинзиве да се средат некако, што ќе имат добивка, па театарот, значи то што ни е останато од порано, сега не ни го користиме. Селими додава дека има многу што да се работи, каде и да пушти рака човек, нешто ќе излезе. За Охрид пак архитектот Горан Патчев изјави дека треба да се заштити старото градско јадро и враќање на стариот сјај на староградската охридска архитектура. Како еден поголем приоритет би ја спомнал старата охридска чаршија, која го има изгубено автентичниот сјај, би можело тука да се делуват со иницијатива на градоначалникот, нешто и од Министерството за култура. Патчев додаде дека треба особено да се обрати внимание на слободните површини во градот. Имено, има доста запуштени места кои со мала инвестиција можат да станат убаво катче за разонода со разни содржини, во доскоси, фонтани, места за седење, за игра и така натака. Можда веќе не треба толку да се шири градот, колку што треба да се рехабилитираат старите урбани заедници. Старото пристаниште, Карши Палас, хотелот, целиот тој потез ке од средување, има наговестување за некакви проекти за кеот од пристаниште до Канео. Патчев рече дека акцентот не е само на градското јадро, туку целиот регион со Охридското крајбрежје, вклучувајќи ги и руралните средини со тенденција за развој на екотуризмот. За прв пат Охрид добива платформа за технички преглед на бродовите. Собствениците на бродовите Александрија 1 и 2 се иницијатори и ја изработија конструкцијата на оваа платформа. Тие велат дека ваков објект е повеќе од необходен, а факт кој е особено важен е што платформата е повеќе наменска. Техничките прегледи на бродовите ќе се вршат на секои 3 години во Свети Наум, каде ќе биде лоцирана платформата. Охрид конечно доби платформа за редовни технички прегледи на бродовите кои пловат во водите на Охридското езеро. Целосната конструкција и изработка на платформата е извршена од страна на собствениците на бродовите Александрија 1 и 2, браќата Живко и Зоран Гилевски. Живко Гилевски истакнува дека пресметките и целиот план го изработил неговиот брат. Тој додава дека ваква платформа е повеќе од неопходна, а истата може да се користи за повеќе намени. Оваа платформа би ја користеле сите бродови, поголемите бродови секако.
во останатиот период, кога ќе завршиме со крвањето на бродовите и кога нема да има потреба од други интервенции на бродовите, може да се користи и за други заградени активности, за сите активности во вода, за копање. Платформата ќе биде лоцирана во Свети Наум, каде и ќе се вршат техничките прегледи на бродовите. Локацијата е избрана заради временските услови, бидејќи потребно е место каде нема ветар и бран, објаснува Гилевски. Платформата работи на принципот на потопување. Ова платформа работи на принцип на потонување и на кревање, на полнење со вода и празнење. Се отвора шибери има долу, се полни со вода, та тони треба да имат лабина кај што ќе окреваме негде од 3,5 метра, минимум 3,5 метра, за да може бродот да застане над платформа. Техничките прегледи на бродовите се очекува да се завршат веднаш по техничкиот прием на платформата која ќе биде ставена во употреба од страна на стручни лица. На денешното продолжување на 26-та седница на Советот на Општина Струга се изгласа одлуката за формирање на јавно предпријатие Паркови и Зеленило. И покрај негодувањата на советниците на СДСМ, сепак мнозинството ја донесе ова одлука. Од комуналното предпријатие во Струга се правдаа дека со ова ново формирано предпријатие ќе биде надминат повеќе годишниот проблем со долгот на комунално Струга, кој изнесува околу 3 милиони денари. Пречка досега била што Општина Струга немала законска рамка како да им исплаќа парични средства на комунално за услугите кои што се надвор од собирање смети и отпад. Денес во Струга се одржа продолжението на 26-та седница на Советот на Општина Струга, која беше прекината минатата недела поради предлог одлуката за основање на јавно предпријатие за комунални дејности, за кое основање надлежните институции нема доставено комплетна документација за работата на истото. Советниците на СДСМ и овој пат беа против за донесување на ваква одлука пред се во интерес на граѓаните. Сметаме дека донесувањето на ваква одлука не е во интерес на граѓаните, а секако и немаме доволни информации кои се однесуваат на основање на јавно предпријатие за јавни комунални дејности. Тоа е бидејќи ние барахме одложување на оваа точка. Меѓутоа, и покрај таквото одложување, сепак до ден денес до нас не се доставени никакви податоци околу формирањето на ова предпријатие. Директорот на комуналното предпријатие во Струга ја оправда ваквата одлука, како што кажа тој поради постоење на долгогодишната законска рамка во која општината не може да му исплати на ова предпријатие средства за извршување и одржување на парковите и зеленилото, туку само за комуналните дејности. Со отворањето на ново додатно предпријатие, според директорот на комунално, оваа пречка ќе биде надмината. Планот е што ние сега фактурите до граѓаните и наплатуваме врз основа само на кревање на смет и отпад. Така. Сите други действија што ги вршиме, што се однесува на парк, зеленило, одржување на патишта, мијење на патишта и други действија, ние не значи, треба да фактурираме. И по таа цел ние фактурираме, а салдото ни е негативно. Разбирате? Салдото за наплата од општина до комунално не е негативно. Уназад, значи со години, не од денес. Долгот од општината према јавното предпријатие е милиони денари. Комуналното предпријатие во Струга, како што кажа директорот Каба, е во финансиска дупка од 3 милиони и 300 илјади денари. Со отворањето на ново додатно предпријатие за паркови и зеленило, овај проблем се очекува да биде надминат. Денешната одлука за формирање на вакво предпријатие во Струга беше изгласана со мнозинство на струшките советници. Работниците кои немаат 15 години стаж со најновиот владин проект имаат можност да го докупат истиот. Владата најави поволности за родилките. Имено ќе се зголеми породилното одсуство за мајките кои ќе родат близнаци од 12 на 15 месеци. Откупот на стажот ќе го реши долгогодишниот проблем на работниците од пропаднатите фирми. Владата најави поволности за работниците кои немаат 15 години стаж, како и за породилното одсуство за мајките кои ќе родат близнаци. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов се осврна на најновите владини предлог мерки со кои ќе ми се овозможи на работниците кои немаат 15 години стаж да го докупат, како и за зголемувањето на породилното одсуство за мајките кои ќе родат близнаци. Илјадници граѓани на кои им недостасува стаж за да остварат пензија, бидејќи работеле во фирма која сега не постои, а не им плаќала придонеси, ќе имаат добро
добробит од новата владина мерка. Овие лица работеле најчесто во периодот на транзицијата, а компаниите не им го плаќале стажот, нагласи министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Според нашите сознанија станува збор за 200.000 лица. Тие работеле со години, но нивните придонеси не биле плаќани. Поради тоа тие подоцна не можат да си го остварат правото на пензија бидејќи и да го исполнуваат условот за старосна пензија нема да имаат 15 години работен стаж. Има група на луѓе од оваа категорија кои се во пензија, ама земаат пониска сума на пари поради помал стаж. Третата група е луѓе кои се уште работат во други фирми и компании, па им фалат неколку месеци или години стаж за да се пензионираат. Набрзо владата ќе ги усвои измените, секој граѓанин кој работел во фирма која сега не постои, даваме право по повластена стапка граѓаните да си го откупат стажот и да остварат право на старосна пензија. Огромен број на граѓани на овој начин ќе си остварат пензија и социјална сигурност, истакна министерот за труд и социјална политика. Спасов очекува во текот на месец мај владата да усвои па измените да поминат во собрание. Новите мерки за подобрување на квалитетот на живот ќе донесат и продолжување на платеното породилно отсуство. Македонија ќе биде една од ретките држави кои ќе ја имплементираат конвенцијата за заштита на мајчинството. Наместо сегашните 12 месеци мајките кои ќе родат второ, трето или повеќе деца ќе добијат уште 3 дополнителни месеци за грижа на децата. Едно лице загина, а друго се бори за живот во силен земјотрес кој го погоди Тајван. Епицентарот на земјотресот бил на островот Јонагуни на 17 километри од источната обала на Тајван на длабочина од 17 километри. Интензитетот на земјотресот бил 6,6 степени по Рихтеровата скала. Информации за поголеми материјални штети се уште нема. Во продолжение во вестите од светот, убиен професор во училиште во Барселона, 14-годишно момче упаднало во својата училница и почнало да пука по својата професорка и нејзината ќерка. Откако професорот од соседната училница се обидел да го спречи момчето, почнало да пука и во него. Професорката и тројцата ученици за среќа поминали само со лесни повреди. Шпанската полиција веднаш го уапсила малолетникот. Едно лице го загуби животот во земјотрес кој го погоди Тајван. Земјотресот е со интензитет од 6,6 степени по Рихтеровата скала, а го погоди источниот брег на Тајван. Епицентарот на земјотресот бил на 17 километри од источната обала на Тајван, на островот Јонагуни на длабочина од околу 17 километри, соопшти Тајванската метеоролошка служба. Во Тајван е објавено дека едно лице загинало во пожар предизвикан од земјотресот, а друго лице поради задушување со чад се бори за својот живот. Јапонската метеоролошка агенција соопшти дека нема опасност од цунами. За сега нема информации за поголеми материјални штети во ниту една од земјите после силниот земјотрес кој ги потресе зградите во Тајпеј, главниот град на Тајван. Ученик уби професор во училиште во Барселона. 14-годишно момче упаднало во средно училиште. Со пушка убило професор, а повредило уште 4 лица. По инцидентот, шпанската полиција веднаш го апсила убиецот. Меѓу повредените се една професорка и тројца ученици кои поминале со полесни повреди. Според очевиците, ученикот пристигнал во школото околу 9 часот и тргнал кон својата училница каде пукал по својата професорка и незината ќерка, која исто така учела во тоа училиште. После покотниците излегол професорот од соседната училница за да го запре момчето, но тој тогаш испукал неколку куршуми во него. Веднаш по инцидентот во училиштето пристигнал и Шавиер Триас, градоначалникот на Барселона. Заврши 32-часовниот маратон во програмирање Котвест. Првата награда ја освои тимот Тогеп и Крус со нивната апликација која овозможува револуција во образованието. Организаторите на Котфест истакнаа дека оваа година биле представени голем број на добри иновации кои што може да се реализираат и во иннина да станат дел од општеството. Тие изразија надеж дека овој настан ке во иннина ќе прерасне во еден етаблиран настан препознатлив и во поширокиот регион. Втора година поред тимот на Тогеп и Крус со најдобра апликација на 32-часовниот маратон во програмирање Котфест. Како што истакна Јован Цоклески, представник на првонаградениот тим, признанието им дава мотив за и во иннина да ги истражуваат технологиите. Тие оваа година се представија со апликација за која, како што вели Цоклески, овозможува револуција во образованието. Имавме создадено модел како симулира магнетно поле. Тоа знаете сами дека не е вочливо со гол око и со 3D модел цело магнетно поле беше
представено како симулација за подобар аспект и перспектива на на самите ученици за да можат полесно да ја сватат работите што ги учат на училиште. Организаторите на Котве задоволни од уште едно успешно издание на овој настан го потенцираа фактот што ова манифестација од година во година расте, за што сведочи и бројката на пријавени тимови. Видовме доста иновација, креација, видовме идеи кои што реално може да се реализираат и да станат дел од општеството и да помогнат во тоа општество. Веќе видовме присутни демо продукти кои што функционираат и на кои што потоа ќе се работи и ќе се надградуваат до наредна нели бета, алфа фаза и понатаму до реален продукт. Организаторите очекуваат Котве во следните години да прерасне во еден етаблиран настан кој што во иднина ќе представува бренд самиот по себе и ќе биде препознатлив не само во Македонија, туку и во поширокиот регион. Успешно реализирана идеја за отпочнување на собствен бизнис преку мерката за самовработување. Светлана Крстеска вели дека веќе 3 години успешно работи козметичкиот салон кој го отворила благодарение на средствата кои ги добила од Агенцијата за вработување. По 6 месеци од отворањето на салонот, аплицирала и ја искористила и мерката за вработување на млади лица до 29 години, со што ја вработила и својата сестра. Преку мерката за самовработување од идеја до бизнис. Скоро 3 години успешно работи козметичкиот салон City Look. Собственичката Светлана Крстеска вели дека благодарение на проектите кои ги подпомага Агенцијата за вработување, успеала својата идеја да ја реализира. Се пријавив на солуција од идеја до бизнис и по кратко време го добив грантот за неповратни средства за отворање свој самостоен бизнис. Со овој грант подобро и поквалитетно го опремивме нашиот салон, додава Крстеска. Идејата потекна сама од себе. Значи, ние во почетокот се двумевме меѓу две идеи секогаш. Значи, доста добро ни одите моделирањето, шиењето. Тоа ни е наследно, значи, од самата мајка. А во козметика, пред се, прим беше мојата сестра облечена, па потоа јас како идеја ја реализирав и таа ми се приклучи. Во реализацијата на идејата имав целосна поддршка од Агенцијата за вработување, каде го подготвивме бизнис планот, секако почнувајќи од мојата идеја и со мои предлози. Со некои испитувања што се одвиваа, значи околу 2 дена имаше предавање од самата Агенција за вработување, па да се најдиш на одредено место која идеја би била поперспективна во даден момент и во тој момент значи одлучивме дека идејата за козметичар и козметичка студија е поперспективна и затоа се одлучивме токму за за козметички салон отварање. По 6 месеци откако го отворив козметичкиот салон со мерката за подпомагање во вработување до 29 години, ја вработив и мојата сестра. Со тоа стана наш фамилиарен бизнис. Задоволна сум од тоа како се одвива работата сега и се надевам дека во иднина ќе го зголемиме асортиманот на услуги кои ќе ги нудиме преку воведување на солариум, масажа и лифтинзи на лице, додава Крстеска. Скопскиот аеродром Александар Велики ќе се здобие со дополнителни знаења и вештини за справување со катастрофи благодарение на тридневната обука која започна денеска. Програмата за обука насловена како да ги подготвиме аеродромите за катастрофи ГАРД се спроведува од страна на Програмата за развој на Обединетите нации UNDP и водечката Светска транспортно-логистичка компанија Deutsche Post DHL групацијата во соработка со ТАФ Македонија, компанијата која управува со двата аеродроми во земјава, Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид. Целта на програмата ГАРТ е да се подобри капацитетот на аеродромскиот персонал за справување со зголемените логистички предизвици присутни во посткризни ситуации предизвикани од катастрофи. Со обуката ќе се подобрат локалните логистички капацитети и знаења, а со цел да се избегне создавањето тесни грла на аеродромите и да се осигури ефикасен прием на поголеми количества хуманитарна помош кои пристигнуваат во вакви ситуации. Од 2005 година концептот ГАРТ успешно бил спроведен на речиси 30 аеродроми, вклучувајќи ги аеродромите во Турција, Ерменија, Либан, Индонезија, Филипини, Непал, Бангладеш, Панама, Ел Салвадор и Перу. Обучувачите за ГАРТ, логистички експерти на ДХЛ, кои ги обезбедуваат услугите бесплатно, работат во тесна соработка со Обединетите нации.
Нашите мисли се секогаш позитивни и природно не сакаме ниту мислиме дека ќе се случат големи несреќи, но ваквите сценарија не се исклучени без оглед дали станува збор за природни катастрофи или катастрофи предизвикани од човечки фактор. Затоа обуката ГАРТ организирана од ДХЛ и UNDP е од големо значење за нас и ние многу ја цениме нивната поддршка како и добрата соработка, бидејќи крајната цел е подобра подготвеност на Скопскиот аеродром за справување со последиците од катастрофи, изјави Зоран Крстевски, генерален директор на ТАФ Македонија. Официјално Русија стави во функција пловечка станица на Арктикот. Дојде време Русија да го освои Арктикот, истакнал на свечената церемонија заменик премиерот на Русија Дмитрий Рогозин, пренесува Раша Тудеј. Пристигнувањето на Рогозин на норвешкиот архипелаг не му се допаднало на норвешкиот министер за надворешни работи. Според медиумите, Рогозин потенцирал дека одлуката за оформување на Комисија за развој на Арктикот ја донел рускиот претседател Владимир Путин уште во почетокот на минатата година. Русија официјално ја стави во функција својата пловечка станица на Арктикот. Раша Тудеј пренесува дека на церемонијата присуствувал и заменикот на рускиот премиер Димитрий Рогозин, кој порачал дека на Русија и е потребно цврсто упориште на Арктикот. Рогозин најавил дека дошло време Русија да го освои Арктикот, барем делот што е нивна областна одговорност. Пристигнувањето на Рогозин на норвешкиот архипелаг Свалбард предизвикал реакција на норвешкиот министер за надворешни работи, кој побарал од руската амбасада во да дадат објаснување за неговата посета. Рогозин на отварањето на пловечката станица потенцирал дека рускиот претседател Владимир Путин во почетокот на минатата година ја донел одлуката да се оформи комисија за развој на Арктикот. Заменик премиерот додал дека иако на некои личности оваа одлука нема да им се допадне, на русите им одговара и тоа е корисно за нивната држава. Архипелагот Свалбард се наоѓа во северниот леден океан меѓу 76-та и 80-та паралела, а неговиот меѓународно правен статус е одреден во 1920 година со Свалбардскиот статус. Отварањето на Северен пол 2015-та ќе значи заживување на руската програма на поларни станици, која беше суспендирана во 2013 година, кога беше евакуирана станицата Северен пол 40 поради топење на мразот. Првата поларна станица е отворена во далечната 1837 година, а експедицијата траела 9 месеци. Во последните месеци доларот имаше тенденција на пораст во однос на еврото. Меѓутоа, на светските девизни пазари минатата седмица доларот забележа најголема седмична загуба кон еврото во последниот еден месец, бидејќи новите прогнози за слабење на американската економија ги зацврстија уверувањата на инвеститорите дека американската централна банка нема во јуни да ги зголеми каматите. После повеќе месечниот раст на доларот, курсот на еврото минатата недела скокна кон американската валута 1,9% на 1,0805 долари. Доларот го притиснаа макроекономските показатели кои укажуваат на забавување на растот на најголемата светска економија. Тоа го предизвикаа прогнозите дека Американската централна банка ФЕД веројатно ќе ги подигне каматните стапки подоцна во текот на годината, а не во јуни како што се очекуваше. Девизниот курс е цена на странската валута искажана во друга валута, кај нас во македонскиот денар. Секоја цена е под влијание на понуда и побарувачка на нештото за кое се определува таа цена. Овие варирања во на берзите на странските валути на што укажуваат дека побарувачката за долар во последниве периоди има тенденција на пораст, а побарувачката за евро има тенденција на опаѓање. Со исклучоци, знаеме, варирањата сега малце опаѓа доларот. Според основните појми на економијата, овие варирања се должат на експанзивната политика на американската економија, опаѓањето на движењето на економските текови на Европската Унија, но и некои берзански малверзации, односно спекулации, додава Костоска. Во услови на притисокот на доларот, еврото забележа најдобра седмица во последниот месец, со растот речиси 2% во однос на доларот и покрај стравувањата поврзани со Грција. Истовремено, кај нас Министерството за финансии подготвува измени на законот за девизно работење, со цел да се намалат трансакциските трошоци за прекограничните плаќања и времето за извршување на трансакции во евра и зголемување на оперативната подготвеност на Народната банка за приклучување во системот на Европски централни банки. Yeah.
Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело кражба, полициската станица од Струга понесе кривична пријава против 29-годишниот СМ од струшкото село Лабуништа. На 6 март оваа година, пријавениот од златарата кора лоцирана во безистенот во Струга, одзелен на детска златна белегзија, со што се стекнал со противправна имотна корист од 12.000 денари. Откако пристигнал во златарата, СМ од собственикот на златарата побарал да види какви модели на златни детски белегзии се нудат. Во моментот кога собственикот на златарата вршел мерење на белегзиите, пријавениот СМ искористил згодна прилика и успеал незабележано да одземе една детска белегзија, пошто излегол од златарата. Набрзо бесправно одземената златна белегзија тој ја понудил на продажба во соседната златара, каде со собственикот се договориле за купопродажна цена од 70 евра. По пријавувањето на кражбата, полициските службеници од полициската станица во Струга го забележале СМ во струшката чаршија од каде е приведен. Вестите од спортот ги започнуваме со информациите од домашната спортска сцена. Викендов што измина се одигра над преварите од 17-тото коло од третата македонска фудбалска лига Југозапад. Во дербито на колото екипата на Велешта со минимални 1:0 ја совлада второпласираната екипа на Преспа. На останатите надпревари Караорман славеше над Флјамуртари со 4:1. Охридскиот представник Косел со 1:0 беше поразен од Лабуништа, додека средбите помеѓу Кравари и Лисолај, односно Лирија и Новаци, завршија нерешено со 1:1 и 2:2 соодветно. Најефикасно беше на дуелот помеѓу Корап и Влазними, кој заврши со резултат 4:4. А кога сме кај фудбалот, неофицијално новиот селектор на македонската фудбалска репрезентација ќе се бира помеѓу Милован Раевац или Любинко Друлович. Двајцата српски тренери останаа единствени кандидати за селекторската позиција на македонскиот национален тим, а довербата на еден од нив ќе им биде изгласана на седницата на управниот одбор на фудбалската федерација на Македонија, што ќе се одржи во четврток. Да ги погледнеме и останатите вести од домашниот, но и од меѓународниот спорт. Нашиот најдобар ракометен колектив Вардар втора година поред не успеа да се пласира во најдобрите 4 во ракометната лига на шампиони, откако синоќа и во повратниот надпревар загуби од полски Келце со 33:31. Вардар одлично му се спротистави на полскиот шампион и покажа дека заслужува место во европската елита. Кај Вардар најдобар беше Душебаев со 9 гола, а Карачик додаде 7, додека кај Келце Биелицки погоди 8 пати. Покрај полскиот шампион пласман на завршниот турнир во Келн обезбедија шампионот на Шпанија Барселона, германски Кил и Веспрем, кој го декласираше скапиот тим на ПСЖ. Ноќта помеѓу неделата и понеделникот на програмата во НБА Лигата беа нови 4 надпревари од плейоф разигрувањето за титулата. Тимот на нашиот интернационалец Перо Антиш Атланта синоќа очекувано славеше над Бруклин со 99:92, со што поведе во серијата подобар од 7. Најефикасен во редовите на Атланта беше Корвер со 21 поен, додека Антиш учествуваше во победата со 8 поени. Одлично плейоф деби синоќа во Кливленд има Кайри Ирвинг и Кевин Лав, кои заедно со Леброн Джеймс ги предводеа Кавси до победа од 113:100 против Селтикси. Ирвинг вечерта ја заврши со 30 поени, Лав додаде 19 поени и 12 скокови, а Джеймс имаше 20 поени. Од останатите синоќешни дуели, Мемфис ја почне серијата со победа против Портланд од 100:86, а Сан Антонио падна на првиот меч против Лос Анджелес Клиперс, откако загуби со 92:107 во првиот надпревар меѓусебната пресметка на Западот. Времето утре во Македонија ќе биде сончево со умерена облачност. Преку денот ќе дува умерен, на моменти засилен северен ветар, кој на места ќе достигнува брзина и до 100 км на час. Утринската температура ќе се движи од -3 до 6, а дневната од 10 до 18 степени. На одва следува метео.
Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот на О2 телевизија. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.